Бугарите купија фудбалски клуб од Источна Македонија и ќе се викал Јунак, изјави Виктор Стојанов од Бугарската фондација Македонија. Да, можам да кажам дека веќе имаме тим. Процесот е тежок, бидејќи не можам да одам во Македонија. Испраќам луѓе кои ги водат преговорите, го фотографираат стадионот, се среќаваат со играчите, управата и тренерот. Имаме уште една средба следната недела. Законски, следната недела во тимското здружение ќе има наш представник кој ќе биде директор, а досегашниот директор ќе стане заменик директор. Работите и чисто законски доцнат, бидејќи екипата е регистрирана како здружение, а не како компанија, но за втората лига ќе треба да ја регистрираме како фирма. Откри Виктор Стојанов од Бугарската фондација Македонија. Стојанов вели дека клубот ќе бил финансиран од донации на активисти од фондацијата и не сака да го открие неговото име, но вели дека се наоѓа близу границата со Македонија. Според некои информации станува збор за екипа од Струмичко.